Пештерата Пешна во Македонски Брод наскоро ќе добие современо партерно уредување и поголема пристапност за посетителите. Во тек е реализација на проектот за изградба на две пешачки патеки покрај реката која извира од пештерата, од регионалниот пат до самиот влез на пештерата, во должина од 800 метри. Инвестицијата е 15 милиони денари. Патеките се долги околу во еден правец 800 метри, значи двете патеки километар и 600 ќе бидат изградени од травертин, а покрај самите патеки ќе има и осветлување и клупи за одмор на самите посетители, се до од почетокот од локалниот пат за село Самоков до самата пештера Пешна. Освен патеки ќе се градат и два мостови кои ќе ја поврзуваат пешачката зона, а планирано е и внатрешно уредување на пештерата. Пешна е пештера со најголем отвор на Балканот. Токму поради големината на пештерската сала, планирано е во иднина во нејзината внатрешност да се изгради бина, каде би се одржувале разни културни манифестации, за што ќе се искористи уникатното пештерско ехо. Пешна е вистински уникатен бисер на природата. Секоја година таа е посетувана од илјадници туристи. Тука, француски спелеолози откриле подземни сали каде живее риба со човекова кожа. Имаме испитување на самиот влез и по самата пештера, која е долга околу 10,5 километри. Има езерце, само езерце во 200 метри под земја, каде што вирее и рипка со човекова кожа, која ќе биде единствено езерце во Република Македонија и ќе биде интересно, мислам, за нашите посетители кои ќе доаѓаат да ја видат пештерата Пешна. Во пештерата живее и ендемичен вид на јато од околу 500 лиѓаци кои што се заштитени со закон од државата и кои според испитувањата секоја година придонесувале за уништување на околу 10 тони штетни инсекти во околината.